Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Добре дојдовте. Љупчо не ни е тука, па горе се малку. Зашо шо? Па тоа требаше да оди или не? Па требаше, ама ни го скратија. Е, па дека не видоа. Па ја одма да оправдам. Љупчо, да ни се вратиш побрзо и да ни оздравиш. Така е. Брзо оздравување, така е. Да, голем поздрав до сите во режија и голем поздрав до сите пред малите екрани. Добре дојдовте во нова дружба, нова работна недела, понеделничко издание на Никој како. Така е. Кати има нова фризура. Мики, мини. Мини. Мики мини. Мини Маус. Мини Маус. Да. До кога ќе ја држиш вака? До кога сакам. Гнезденце. Среќа не се гнездат птициве, иначе. Ќе ни избрка. Не почна тај. Не, па само ти кажам. Одлично ти е, by the way. Одлично. За момент, чекај на кранката, изгледаш, сврти само, сврти само. Еве вака. Одлично. Убавка, нели? Чекај да наместам ја. Добра. Вака? Добра е. Ајде, да почнеме, веќе знаете што очекувате и што да очекувате. Еден час ќе биде навистина интересно и денеска на Телма, со оглед на тоа дека имаме навистина супер гости, ќе биде распеано, ќе биде насмеано и ќе биде интересно до самиот крај, како што се рековме, со оние наши содржини кои што ги правиме и предизвици за гостите. Така е, да. Овој пат можете и прашањата да си ги поставувате по дома, затоа што се за сите, не се оние само за парови или за брачни парови, и игрите може да ги играте секогаш, затоа што се интересни, како и секогаш. Има супер коментари, како велам јас, армијата Никој како на наше задоволство се зголемува, затоа бидете со нас секој работен ден од 17:15 па се до предвестите на Телма некаде до 18:20 на минути, а потоа на Телма 18:30 вести и се по ред. Ти раскажа цела програма. И филм, и Ирена Вељовска и Ѓоко Јовиќ. Ајде да не прекинете, пошто иначе магија работата. Нема да има време за вас. Здраво. Прави се дека не сме за... Добро, здраво, здраво, здраво. Кој е на Ирена? Ирена, повели тука, Ѓоко тука. Седнете си. О, пуштете се, седнете си. Која водичка? Се е тоа. Тука. Бидете си како по дома. Да, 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 прекрасно изгледаш, Ирена. Дај да се смениме. Зашто? Не ти се допаѓа кадарот? Чекај да видиме. Гледај колку си убава. Добро е? Да. Ете. Ајде. Може. Добре ни дојдовте, како сте? Добро ве најдовме. Супер, супер, вака малце мора да признам, ме исплашивте, малце трема ме фати. Многу интересно. Супер. Вака ќе помине се, така да нема да бидеш свесен што све ќе промине во емисија. Не, не, ја не се шалам. Јас сум excited. Јас сум среќна што гостувам на ваква забавна емисија. Така. Ти вакви сакаш емисии, така ни кажа пред почеток. Да. Да. Добро. Супер. Затоа што сум ја весел човек, сакам да ги насмеам луѓето и ова е за мене кашица. Добро, ќе видиме манџава. Ај, ќе видиме манџава. Нас ни е супер драго. Да бев дома манџа ќе прави вистински. Е, тоа, сакам, тоа ни е секогаш првото прашање. Навистина ни е драго што успеавме да ве фатиме овој период, затоа што, нели, почнува периодот, сите музичари веќе хаотично е, со програма, нели, со настапи пред Нова година, така што верувам дека и кај вас распоредот е фул. Е, добро што дојде тук сега, иначе после 18 не го барај. Више не го барај, ни Кој 18-ти? Не го бараш цела година, е, да. Јас сум 18-ти, они се позафатени, јас сум лајт. Јас сакам порелаксирано, да не работам многу, ама да имам. Аха. Па и не ти е лошо, е, да. И јари и пара. И јари и пара сака. Сака, да. Да. Нема. Има ли време за домашните обврски? Што правите во 17:15? Како денеска? Па јас сум домаќинка, така си седам дома. Тешко да ме изнесеш од дома, па тешко и да ме вратиш кога ќе излезам. Повеќе седам дома, не излегувам навистина и во ова време можеш да ме начекаш како си савам, ручек како правам, како се досадувам. Немам работа, немам работно време, затоа сега ни знаев по патов дека има толку многу гужва сообраќај, значи, навистина, еден сат патувам од аеродром. Да. И малце страв ме фати дали ќе стигнам на време, ама ете, Господ. Ме чуваше, мислам, вака сите коли се трга, Ирена поминува. Си правам филм. Така беше слично. Да, да, да. Слично, ама дома, дома седам. Дома? Дома. Сладок дома. Ѓоко? Стандард, секој ден кај мене од понеделник до петок сум си со дечињата дома обавезно. Ги носиме у градинка, мислам тоа сопругата ги носи, јас ќе си ги земам од градинка, од школа и уживам со нив, искрено си уживам. Исто така, како што кажа Ирена, усисаваме, правиме, работиме. Јас барем по тоа, знаете, моите дома си ги познавам. Кај тебе попрлево со деца, бога ми. О, леле, кај мене. Не прлево, растурено. Но, ма прлево, и прлево, и растурено. Не помагаш, туку ги делите обврските. Не, не, значи, помагам, помагам. Помагаш? Браво. Па помагам, мора да помагам. Него сите се во обврските. Сега сопругата и ќеркава сигурно гледаат и се смеат, си викаат: „Еј, тато, значи, кажа и таму дека усисава.“ Помага, усисава. Ма нема, само тоа е моја. А бришеш прашина? Па бришам прашина. Готвење, ако треба да се спржи месо, нешто, тоа е Аха, тоа е твоја обврска, да. А инаку за усисавање, за тие работи, Браво, Љупо. Прв сум на листа. Добро. Јас сум, па сите други останати. А ти како татко? Истото и јас. Така? Усисаваш по дома? Така. Не, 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 чекај, чекај, се развива, не сум усисавал одамна, ама помагам во, не ги делиме сега работите, нели, има до душа работи, во кујна нема бива. А бришеш прашина? Месо скара знам да спржам, ама се друго не, прашина не бришам, сега е интересно на ќерка ми да брише, па така да ќути во замена. Добро. Така да, некако, нели, посебно со мали деца, дома е, нема, не можеш да поделиш обврски, затоа што сите некако сме во обврските, бидејќи мора да се расчисти, раскрена, нели, Кажи кој ти пеел на мекици. Ајде, да, да, иначе само јавно да кажам, Ирена, се гледаме после 9 години. Зашто? Точно, причина? Затоа што, како зашто? Па не сме се виделе 9 години. А, иначе пред 9 години пееше, да, на мекици, и мој Иво Јупка наполнија 9 години. Беше барем добро. Да се живи здрави. Атмосферата добра. Да, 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 како не, па. Не се сомневате сигурно. Одлично. Викендов, Додуше, ја не памтам, може да се кажам нешто? Може, може, секако. Пеам во ресторан кај што пеам и пар, брачен пар, и вика, ти на нас ни, ги знам луѓето, не е битно. 25 години имаме брак, ти ни беше на свадбата и сега јас да се пофалам на овој брак, на овие брачен пар, имам пеено на свадба и тарара, ајде, не е битно, си продолжувам да си пеам. И малтене после пола вечер, една друга девојка ме застана, вика: „И кај мене пееше на свадба. Ти трае бракот?“ „Ми трае, добро, нараво чине. Кој сака да му трае бракот, нека ме вика, да му пеам на свадба.“ Да, смешно беше. Така е, така е. Па види, време поминува, ама убави се тие. Значи, навистина, толку години сум со луѓе, значи, толку пеам, а не ми се верува кога поминале 20 години од моето постоење по Со музика и по ресторани. Па добро, тоа не е срамно, тоа е навистина нашата работа. Се сеќавам, ние ќе пеевме во ресторани, па ќе ти доаѓавме на караоке, ти кога правеше, па кога ќе не видеше ние четири-пет пејачки што се дружевме, леле, а ние тогаш сите се караме која да го земе микрофонот караоке, па ние тука се правиме дека ние сме ѕвезди, овие ништо не знаат да пеат. Па после имаме ривалство помеѓу нас, знаеш, кој колешките пеа, овој вака, леле, кој ќе ги трпи? Толку, завршува вечерта, да си одам. Така беше, нели? Ѓоко, кај тебе е возбудливо, рековме, гунгула, нели, најразлични возрасти, дечиња, 4 да се живи и здрави. Мене од 17 до 3. Е, така, од 17 до 3. Од 17 години до 3 години. Ќерката е, значи, најстара 17, 15 и пол, 17 сега уште малце ќе наполни на 26 декември, 15 и пол, 8 и 3 годинки. Така да имаме ние, како што ви кажав преска, од све дома. Весела дружина. Ваму се пее, ваму се караат, ваму се тепаат, овде се смеат, тоа е све има. Така е, Ама тоа е, не, мислам, тоа е, треба да дојдете, да видите, за да не постојат зборови кои што може да се опише тоа. Кажи ми само, синот овој со 15 години почнува Да, да, тоа е, да. Па и ќерката, ама ќерката малце се дистанцира, да, малце. А синчево е буквално по цели денови музичко учи и штом се врати од школа, пак нешто обавезно е пред компјутер, нешто продуцира, работи. Можам само да си го пофалам. Сигурно гледа да си го поздрави. Браво, браво, браво. Јас ве следам на социјалниве мрежи, и на TikTok, и на Instagram, видеа објавувате, така што гаранти луѓето, нели, кои што се на социјалниве мрежи можат да ѕирнат и видат и чујат. А кога сме кај слушање, би сакал пред да почнеме со, нели, нашиве прашања, ето во режија и го имаат твојот нов спот, малку да промабетиме. Нормално имаш од пред десетина дена нов спот, нова песна, одлично звучи, пуштете ја режија, малку да ја чуеме и да Ако одиш. Ако одиш, да. Видете, јас за таа песна можам само да кажам најубави и најпофални зборови, затоа што секогаш го даваме максимумот од себе. Секогаш сум го давал максимумот, не само јас, тоа е добро познатите и Лазар и Ена, така да песничкава е, добро, јас ќе си кажам за мене дека навистина ми е една од драгите, да, од драгите песни. Секогаш кога последната песна кога ќе ја извадам, секогаш таа ми е можеби најдрага, што вика сопругата, не може мене да ми стане драга песна, затоа што тебе ја преслушувам дома. Така да не види, после тоа веќе тие ми се главна критика, значи една најпозитивна критика дома. Така да многу ми е битно што и на нив им се допаѓа, на моите, на сопругата, на ќерката, на синот. Тие се први кои што ги слушаат новите песни, верувам, така? Тие ми се, ако критичари да ги наречеме. Да, ако тие не кажат дека е океј, на цел свет да му се свиѓа на нив, ако не им се свиѓа, не сум среќен. Да, јасно, верувам. Има и такви кај што некоја песна не е, значи, јас буквално поготово 90% од песните и малтене 100% од песните си ги посветувам, значи тоа ми се посветени песни буквално за моето семејство дома. Има некоја што навистина мелодија ми се свиѓа, текстот не сум обратил внимание, па, али како и да е, поминуваат, сите песни се добри. Да. Малку може да ја чуеме, нели? Може. Ајде малку да го видиме и спотот и да ја чуеме, па да се вратиме назад со она што следува. Да, и не ни кажа со кого работиш, ама ќе ни кажа. Лазар и Ена, така? Да, со Лазар и Ена, ама спотот со кого е? Ајде да слушнеме. Нема сонце без тебе да свети. Нема утро, нема ден. Ако одиш, подобро уби, уби ме и сѐ што имам земи. Но нема да ти кажам јас немој, не оди, ако среќна не си. Ако одиш, одлично звучи, браво, браво, да. Само да кажеме, да. Убави локации. Да, локациите се во Сиднеј, еден од убавите градови, да кажеме. Локациите се бирани, не се од моја страна, мора да ги пофалам на Беби Омер, кој што работам веќе неколку спотови со нив, можеби 20-тина спота се со нив, така да тие ми се, мора да си ги пофалам сега, можеби малце лошо ќе звучи за другите што работам со другите, иако во Македонија работам со Владо Дојчиновски, него моја довербата ми е, моја Препушташ. Да, буквално, буквално, буквално. И верувам во тоа, он што го работи, но дечкиве во Сиднеј се буквално знаат од една песна да ти направат филм. Така да си ги поздравам, локациите секогаш ги бираат и точно знаат. Значи, ти наменски кога ќе дојде турнејата, Да, турнејата спремаш три-четири песни и во Сиднеј на снимање, спотови. Баш така. Па добро, не е лошо. Ајде сега, може ли? Ајде сега. Ајде сега прашање. Опуштенива. Така е. Да. Почнуваме со првото. Кое е твоето најлошо искуство на јавен настан? За двајцата, нели, се однесува? А? Не едно. Извлечи едно. Леле. Кога падна. За на телевизија. Падна. Па невестата го фрлаше бидермајерот и јас се потепав. Уште трчам по бидермајери. Добро. 41 година имам, уште трчам. Па млада си. Да, падна? Па паднав, сакав да го фатам и ме бутна. Па и мажи се лепат таму, па тие не треба, нели, мислам дека по правило не треба мажи да има. Па добро, сега веќе се сменија работите. Да, нели? Само да се оженат, да омажат. Да се скокало само. И така ме бутна и си падна. Зборуваш у петокот дека веќе и жени клекнуваат со прстен, така да имавме пар, нели, малку не муабетот. Ирена, не можеш бидермајерот, кликни ти. Не. А што? Кликни, побарај, што? Не ќам, не ќам. Зашто? Стереотип сум си, сакам машко. Машкото да побара? Да, да. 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 А си фатила бидермајер некој од овие без паѓање? Џабе. Значи, ништо од бидермајери, нека не се тепаат, нема, не е вистина. Ајде, ајде, не губам надеж. Добро, падна на бидермајер. Мене Господ најдоброто ќе ми го даде. Така, Ирина, треба само да веруваш. Па им се поместија границите и годините, така да не си престарена сега, теши ме. Види, јас тука јадам цело време сокови, целери, мелери, правам некои си смутиња, морам. Така е, така е. И кажувај си во емисијава, знам да готвам, сакам да, мислам, многу убаво тргна. Само ако не се пофалам кој ќе. Така е. Ирина, ако сакаш и бројот ќе го оставиме. Ќе ја најдат по социјални мрежи. Ќе те најдат. молам, бидете ми вие стројница. Вас преку вас. Па какво време дојде, Бога ми. Имам сега работа. Предновогодишни прослави. Добро, после Нова година стројници сме. Да знаеш. Добро. Се јави до тогаш некој. Ѓоко? Ѓоко? Уф, јас имам до утре да ви зборам за лоши искуства и добри искуства. Едно толку многу? О, па има Па, веројатно, да. од 200 и кусур настапи во текот на годината, така да се случуваат све и свашта. Јас еден мој настап ќе го одвојам, кој што, еве, јас јавно се извинив на тој настап, али секогаш кога ќе ме праша некој, можеби сум имал и Страшни или полоши пострашни, искуства. но Тој ќе го паметиш. Да, тој настап си го паметам. Баш пред короната така нешто беше, пред да не затворат карантини, да не смееме да пееме, или тоа беше после тоа кога не. И мене ме фати корона. Добро. И ја не знам дека Дека имаш. Да, дека имам и нешто. Мислам, не бев во некоја голема фаза, значи вака во зборење све си окей. Леле, идам на настап. Значи, тоа беше буквално овој период пред Нова година. Пуна сала луѓе дојдоа, значи, ние треба да направиме забава. Јас станувам да пеам. Немаш глас. Немаш, не, мислам, не немам глас, него не можам интонацијата да ја погодам. Никако не можам. Ќе паднем во кома од нервоза. И тоа го одвојувам така, буквално. Што направи Ѓоко? Како се Па, веројатно снаоѓа? што извини, не, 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 испеав четири-пет песни. И потоа? И ништо, среќа се погоди таму еден музичар, мислам, дечко од, Знае да пее? Да, да. Леле. Знаеше дечко, си ја, и со колегиве мои ја завршија работава, јас отидов на инфузии, на ова. Тоа еднаш ми се има случајно и никогаш повеќе. Значи, тоа е, јас буквално тоа јули, август, пеам по од 60 дена, некад ми се случувало и 70 свирки да отпеам. Значи, денски, вечерно, значи, али вакво нешто, тоа е нешто неверојатно. Пробувам, значи, нема шанси да застанам у таа интонација. Не доаѓа у предвид. И тоа си го одвојувам за еден мој, буквално тоа беше стрес. Стрес за мене. Да, да, нормално. Тоа е невиден стрес. Да. Тоа е буквално. А друг некој, пошто викаш многу има? Па сега види, има и сега пред некој, да, не, две недели свириме на свадбена веселба. И? Имаше едно детенце. Колку мој, овај малце поголем, ко 4 годинки. Добро. Кој е од твоите? Три, три, овој три. Најмалиот, најмалиот. А, Ова една годинка нека било поголемко. Леле, та, види, моево детенце е стварно немирно. Добро, али ама тоа ова беше, шија. Значи, нема. Тоа може, значи, да бројне да земе. Буквално доаѓа. Јас на сталката микрофонот, тоа вака ми ја мрда сталката, на сред свадба, значи не А може. родителиве нигде ги нема. Не, Мене тоа ми е пази, феномен. Тоа беше детенце, не, нема врска, не, до родителите, има него врска, детенце. затоа Има што, некои нели, родители сега, кои што не ако внимаваат. Ма не може, не може, детенцето, значи, не можеш да вака, оставиш кај музиката кум да си правиш што беше, сакаш. значи, неговите се кумови. Да, Ма кумови. добро, се И, нешто. ама не може, значи, таткото доаѓа нон-стоп, го зима детево. Само што ќе го пушта, бе, 3 секунди, доаѓа, гаси сајзер, влече кабли. Абе, нема што више не направи на свадба, ама цела свадба. Значи, буквално, тоа беше, значи, стварно нека е детево Е, па здраво и весело, живо, што? значи, али то, мислам, види, тоа беше многу интересно на почетокот, али после Али тоа малце после више станува. Нема шанси ти букта, овој колегава свири тамо на саксофон, он ваму Не му се слуша го што исклучи. свири, да, Нема, да. го исклучи, да не го исклучи. Ма нема. Весела Има. свадба. Весела свадба, има, да, апел до родителите малку, нели, сега. Сите имаме деца и не можеш све да им дозволиш. Па не, види, тоа е, да, се случило. Пази, имам И уште една. твоето сигурно на некоја Пази, веселба не имам го уште пушташ една, да правиш што сакаш. ова е уште многу поинтересно, ова е веќе Ајде. интересно. Свириме кај еден мој пријател во Штип, му се роди детенце, уствари крштевка или мекици свиреме, не знам. Идеме јас и Марче, двојка, само јас и он. И сега поголемото братче, тоа околу така 3, 4, 5 годинки имало, и балоните што ги донесоа на хелиум, и детево си ги зима балоните и доаѓа тука, Марче свири, овој се пика со балони у сајзерот, му ги остава на дирки балониве, овој се нервира, дедоците, бабите го гледаат, му се смеат, како он, нели, му смета дека на се, абе, нон-стоп само му смета. Му сметаше до вечера. После вечера станување и детево пак овој застана на сајзе, овој пак доаѓа. Му ги остава балоните вака, па тоа, нели, доле што ги држи балониве, му ги стави на дирки. И овој Марче се изнервира, палење цигара. У сред ресторан, палење цигара и на балониве. Па, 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 па. Ајде, леле, тоа беше. Значи, тоа беше. Па си реши шо. Жално. Не беше жално тоа, нема кој не се изнасмеа. Што жално, дека балончињата ги Детето, да. Детето се изиграло со балони. Да, се изиграло. Пак се враќаме на оној момент, нели? Сега, се е супер, само што требало некогаш да се има осет Не, не, ама од страна на родителите. Види, тоа не е, мислам, не го сваќам као трагично, значи тоа е, тоа се интересни, убави, убави работи. Да, иди понатаму, да. А, кое е вашето најлудо купување кое никогаш не сте го признале до сега? Нешто сте купиле, врска нема, или врска нема, или нешто што не ви треба. Колку сте по шопинг, да речеме, Па ја, на пример, ме боли душа кога давам парчиња за гардероба, ама што ќе ги носам само еднашка и ми стојат по цело плакар, пошто е веќе видено. Значи не практикуваш два пати во иста облека да бидеш, така? Па сега се случува, ама кога е нештото поскапо, тогаш изгледа по Не смета да се носи повеќе. Да. Воочливо е. Не знам, јас искрено да бидам, тој проблем јас го немам, ама тоа тука сопругата е за тие работи. Не за да ја прашате, тука има да ви наброи едно 30, 40 такви работи што ги купила, не и требале. Така? Па не дека не и требале, може да и требале, ама ги А нешто што ти си купил као најголема глупост. После си сватил дека ова што ќе ми е. Или си нарачал нешто од интернет. Па не знам, да бидам искрен, стварно не можам да се сетам нешто. Не купуваш А има, не една, може да има милион такви работи. Па има, доста пати ќе се покајам, сум купил нешто и ќе се покајам после. Ма јас сум практична жена, вака размислам, стварно не трошам пари за глупости. Со списокот си одиш и нема отстапки. Да, па да. Не трошам многу пари. Точно значи знам што ми фали и само тоа. Само ти продолжи вака со одговорите, таман. Леле, Таман ќе ми. Значи, тамана. Практична, знае да готви, значи се окей, така, така. Кој е вашиот таен талент кој ретко го покажувате или никогаш не сте го покажале? Глума. Сум го покажала. Да? Ама нема среќа, никој не го зема. За во некој филм, серија. А што сакаш да глумиш? Мислам што Комедија, нешто Комедија? така. Ма, може и некоја лоша улога. А кај си го покажала? Вака на пријатели? На TikTok. Аха, ама веќе го немам, го избришав TikTokот. Веднаш се, зошто? Одма, одма. Па, види, ја бев актуелна кога TikTokот, нели, се како апликација почна, нели, за време на короната, така доста луѓе ме запознаа, што им правев забава, нели, тој период. И имав пофалби, позитивни критики, ама од кога се случи некои немили настани во соседството и тоа децата колку го злоупотребуваат со тоа TikTokот, не сакав никако, можда јас се почувствував дека, знаеш, ние сме им повозрасните како идол, можда и не копираат на некој начин, ама да слушам дека се качува децата на кровови, за да снимаат, за да имаат views. Сето тоа Ти се одмили, веројатно, ми се одмили. Сепак не гледам јас исто лошо кон апликацијата, тоа е сега нашето време, нели? Идниве генерации ќе живеат со TikTok, тоа е една апликација каде што се промовира светот, све иде, маркетинг. Значи, не можеме ние против технологијава, тоа на кај се движи човештвово. Ама ете, ајде, отидов малце на страна. Тука глумев доста и доста ми Ама гледаш, ете, ти инспирирало да покажеш нешто ново од тебе, нешто. Па да, види се, ние уметниците сме креативни, нели, души, сакаме да она што го имаме во нас да го презентираме. А од друга страна, нели, ако не си го избришала TikTokот, ќе им влијаеш, па можеби позитивно, знаеш, не е само негативните работи, некогаш алгоритмов ќе им го свртиме малце. Точно дека е така, ама исто така се побуни во сето, не можеме цел живот да се фокусираме само на TikTok. Некако премногу ни Друга генерација си ти, така е, и те, не ти е животот социјални мрежи. Па немаш време да сготвиш така, ништо. Така, е, така е, практична. Значи, гледаш, така, само така продолжи. Да, значи, она не е на социјалните мрежи заради готвењето. Така. Ѓоко? Па јас вака, уметноста добро ми идеше за цртање. Мислам, тоа ми беше многу, Значи, добро. Цртам добро. Многу, многу добро, имаме така да, два. Ама нема, значи, нема, тоа веќе и избледе веќе тоа, таа дарба. Имам дарбички повише така и за све. Дома многу ретко доаѓа кај нас мајстор да поправи нешто, така да фала му на Бога за тие дарби. Браво, татко ми ме учеше осигурувач да ме Какво време дошло? Ама сега, Знаеш, добро е. Знам, ама сега се она. Так, так се сега, сами се прават се. Не ти треба ни помош, убаво време, така е. Да. Да. Добро. Само да видиме колку е часот. Океј, одиме со уште Кој е најчудниот комплимент кој некогаш сте го добиле? Најчуден? Да. Да. Чуден. За вас најчуден, не знам. Да, или чудно ви паднало кога некој ви дал комплимент? Ама нешто што не се очекува. Па јас вака ќе кажам сега, петокот пеевме во Охрид, тоа прв пат ми се има случено. Доаѓа госпоѓа една и на наша свирка. Тоа забавата лудило. Лудило, буквално. И доаѓа ми вика: „Еве ти рука.“ И ја викам: „Благодарам.“ Вика: „Толку ми, од луѓе што слушав, толку ми те направија дека си темпераментен, дека си некој одвратна личност. И јас така те доживувам.“ Стварно? Да, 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 искрено, искрено. И вика, но никој пат не треба да судиме така додека не дојдеме на лице. Да. Ова ти е убава порака за се, генерално и за сите. Да, не, затоа што многу луѓето судат, може би. Вика, тоа нема врска, а на вистина, вика, толку многу лоши коментари слушав од тие едни исти мои луѓе. Ја, вика, не знам на вистина, али, вика, мора да ти честитам, браво. Значи, за забавата. Ама добро, се случува све и свашта, така. Така, да. Добро, сега, не може сите да не сакат. Може би на телевизија им личиш како препотентен, кога ќе те видат во живо, се менува, па, така ли? Послабо не гледаат на телевизија отколку на настапи, може би на, што рековме, на Инстаграм, на Фейсбук, на ТикТок. Јас верувам дека и вака мора да признам едно нешто кое што сум сигурен, веќе неколку такви муабети имам слушнато, мора тоа да го признам. И баш убаво прашање. Кај што сум слушал многу лоши коментари затоа што ја не можам, да бидам искрен, ја не можам денеска да пеам на пет свадби. Ја можам да испеам на една свадба или на не настап. Не можам да идам на пет настапи и сега зошто ние не сме биле слободни и они од љубомора тоа го, ама тоа искрено, буквално сме го откриле со колегите. Многу лоши коментари има тука кај што ние не сме слободни или не им одговарала цената или било што во сето тоа. Тоа се лоши коментари. Обавезно, значи, обавезно. Препотентни се, не, обавезно. Не, имало такви коментари, три-четири коментари имам искрено различни луѓе така. Не научивме да бидеме. Не, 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 време на хејтерство, така да. Културни, не знам. Не, види, погодуваат после толку време. Нашата работа е тоа, така. Тие коментари. Такви неубави. Како, после толку време, нели, бавење. Па не, види, ја не, види, ние не се, јас и колегите мои не се, ние буквално да бидам искрен, мене тие не допираат тие коментари до мене воопшто. Иако, нели, на моменти кога ќе слушнеш малце ти станува непријатно, но тоа е мал дел, искрен да бидам, затоа што не може секој да сака. Не може секој да те сака. И не можеме да, ба, нема шанси. Добро ни тоа. Нема, луѓе ќе ти се јави во емисија и ќе ти каже нешто што, иако си водител или било што. Да, да. Тоа, што си му направил, кај ни те знае, ни, да. Така е. Во право си. Ирена, имаш ти коментар на Па немам, што знам. Све е добро кај. Дали те погодуваат коментари, да речеме, негативни или веќе отрпна? Па види сега, ствар вкус, сега има девојки кои што ми пристапуваат и ми викаат: „Поубава си ми дебелка, поубава си ми со плава коса“, пошто јас увек мењам. Чак сум дебелка, чак сум слаба, значи си варирам. И со изглед и со све. И сега не може, што е, нели, ствар вкусна и не ми е. Не те погодува. Не ме погодува и да сум дебелка, окей, убава сум си за себе. Зашто знам дека ако сакам можам да бидам и слаба. И... Така, така, продолжи добро со добрите ова коментари. Одлично, значи, така е, прилагодлива си, ако тој сака попуначка, можеш да се пополниш, ако не Ако не, кога сака, може веднаш да ослаби. Да, така. Готово. Ние продолживме со, нели, презентацијата. Ама рековме после Нова година. Ало, љубави, значи не ги слушај ништо. А ти, па што не кажа дека има сериозна врска? Абе. Па, да прекинеме, Не продолжува, не продолжува. Муабетов, уште едно прашање, па ќе одиме на музика и реклами треба. Најчудно место каде што сте заспале, а веројатно ги има со оглед на тоа дека темпото некогаш е динамично. 200 настапи во годината. Минимум. Да. Леле. Ајде. Некаде каде што си заспал, најчудно место. На пример, на свирка додека собираат си заспал. Па на аеродром, на земја, буквално додека чекате. Теписи. Да, тоа не. Па види, таму и толку се чисти, се, не, толку се чисти аеродромите Дубај, Сингапур, натака, кај што сме спиеле, сите спијат, не само ја. Да, да. Така да спиеме. Нема, тоа е многу народ, тоа е, нема кај да легнеш, нема кај да седнеш. Така да тоа е, тоа делува малце чудно, ама и не е чудно, што сите спијат. Чудно кој не бил. Иначе кој бил, знае дека Знае дека сите спијат. Ирина, ајде, ајде сега. Па не знам, не ми се случило нешто така. Не се случило да заспие, значи. Мојот колега Значи, на вистина не ми се случило. А, кој? У нас буквално да заспиеш, да те снема. Не, да, или да дремнеш, што викаме, нели, оние тешките 5 минути, кога ќе ти дојде да трепнеш. Така. Секоја недела идам на литургија, а обично, нели, сабота сум на свирка. Не, немој да кажеш дека, нели, леле, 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 Ирена, ова не е во добрите практична. Ова, само ова не. Ама добро. Да, Значи, добро. Од што беше убава литургијава? Чекај сега да не не сватат погрешно. Зборувам, значи, уморна сум и знам да се опуштам и, нели, си се молиш, се тука си присутна си, ама те обзема малце така чувство на благодат. Ете така, тука може да дремка така некоја да ми дојде, ама таа е, нели, секундарна. Сега, ете, ти ми рече, кажи, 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 тоа ми се. А иначе да ме снема, онака, ниту сум возач, такво нешто не ми се случило, нели, да од умор, па да застанеш, нели, да се одмориш. Па види, чудно е и да, јас може да кажам, чудно ми е ја да заспием, еднаш заспав, а жена ми возеше, така да. Не, будна сум на, мислам, има случај сообраќајка имам направено, возач, шофер на автобус, значи, возел и имам сообраќајка направено и јас се плашам исто така, иако не сум возач, сувозач, значи, ококорени ми се очите, нема шанси. И јас, на пример, ако сакам да легнам да спијам, значи, заспивам секундарно, ама некој пати ми треба време. Да. Ај сега да пееме, доста за спиење, дај малку за музика. Ајде. Ирена, ај прво со тебе да почнеме, може ли? Ајде. Што треба да правам? Па ќе пееме една песна која што во караоке делот вели „Две лири“ од Каролина. Имаме текст, имаме текст. Нема што да си земеш, све сме ти испринтале, сме ти направиле, долу ќе го имаш на екран. И така? Да, така што матрицата е спремна, пуштајте режија, пуштајте и малку погласно. Караоке. Сега, оригинал, а? Не е баш оригинал, ама Близ. Чекај, од каде почнуваме? Еве, еве. Се појави текстот. А, таму. Почна. Ај, почеток. Ќе ја правиме. А, ајде од почеток. Ме слушаат, ме слушаат. Одма почнува, да знаеш. Одма почнува. Две златни лири ми остави, мојата баба да не поздрави. Свадбата кога ќе ја правиме, од неа песна да нарачаме, живот мина, та замина. Само зборот со нас остана. Но љубов летна од дворови, кај друга денес носиш златови. Одамна ти ме заборави и да ме сретнеш немаш зборови. Јас ти носам тајпа свирачи, стара желба да не ме мачи. Со мене. Среќа ќе ти посакам и ќе ти нарачам за две лири. Браво! Требаше да станеш ако не ти е згодно. И ќе ја допееше, ќе ја фатеше како што треба. Не, не можам. Да, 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 јасно, јасно, готово. Thank you многу, thank you. Thank you. Ама онака беше. Не, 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 тоа не е онака. Не? Тоа пееш, А, тоа се слуша, добро. така да све си е потаман. Све си е таман. Све си е потаман. Хвала на помошта. Дај штафетата после на Ѓока, ама после. Сега одиме на реклами, а потоа имаме предизвици, игри и се разбира уште пеење. Бидете со нас до самиот крај. Нико и Како, Ирена и Ѓоко оваа вечер. Заедно со вас, Нико и Како, нас сите заедно оваа вечер, ако сте заедно на Телма секојдневно, секој работен ден во 17:15. Нико и Како, Весна, ако сѐ уште не чека на линија, да добие подарок, но до подарокот има едно патче. И пакетче. И пакетче. За нејзиното пакетче треба да го погоди ова пакетче. Ете. Односно така. Што поим имаме за денеска во нејзиното пакетче. Весна, добро вечер. Добро вечер. Како сте ни, Весна? Супер. Со вас. Уживате ли? Уживаме. Тоа е најбитно. Тоа ни беше идејата со Кате кога ја смислувавме емисијата, Да малку уживаме народот заедно. да ни ужива, да не се секирате. Нормално секојдневието сите не тишти, оние информации секојдневни, но барем еден час да се опуштиме, така ли? Да, да, да. Така, со кого не следите? Со комшиката. Е, Одлично, ба, така, здраво, Муабет, ба. Пит на кафето? И кафето, и сокчето, и Браво, Весна, супер. Поздрав до гостите, поздрав до вас. Благодариме. Благодариме, поздрав до вас. Благодариме, поздрав. Еве, сега ќе ви, ако не го знаете овој дел, објаснување кусо само, значи, гостите помагаат, го гледате поимот внатре, Ирена, Да. Ѓоко, прочитајте го. Добро. А тие ќе ви помагаат, вие, Весна, прашувате, прашувајте повеќе прашања, тие одговараат со да и не, а ако тргнеме во лош правец, тогаш помагаме сите заедно. Ајде да се Значи, надеваме. поимот или предметот е поврзан со Нова година и со зима. Тоа да споменеме само. Добро? Добро, да. Ајде да почнеме. Ајде, вие комшиката, прашувајте. Ајде, кажувај нешто, комшики. Па почнете, Весна, вие, па комшикава ќе се уклучи. А дали на елката горе нешто се наоѓа или пак Не. Под, Не. под елка. Под, под. Под. Под елка? Да не Дедо Мраз, да не? Не. Снежко? Не. Ау. Благо. Абе, шо не ви беше јасно да и не дека треба да помага? Ајде, погаѓајте, тете Весна. Тешко да ќе се снајдеме. Па многу е лесно. Весна. Не, лесно, ептен лесно, ептен. Значи, под елка. Под елка. Под елка, по столјето да не? Не, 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 не. Па поклоне. Ајде, што има под елката? Све и свашта има унатре. Како? Поклони. Е, а како поинаку се вика тоа? Подароци. Како поинаку се вика кога правите нешто, кога носите кај деца? Подароци, подароци. Не, децата што највеќе На сакаат што се Дедо Мраз да им радува, да. донесе? Чоколади. А чоколадите се ставаат во? Пакетче. Да, госпоѓо Весна! Весна! Со да и со не успеавме да ви помогнеме. Госпоѓо Весна, кажете ми број од 1 до 8? Па, ајде, 8 нека биде. Ајде, нека биде 8. А, најубавото. Оп, оп. Најубавото? Чекај, и за комшиката, И за за комшиката. Весна, и за сите. Па За да. Весна и Па за да. Како се вика комшиката? Пацка. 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 Ете. Добро, вие ќе се одлучите, пошто и Пацка помагаше. Јас се видам. Имате Дедо Мраз еден, имате Лампиони. Лампиони, и имате со Пацка да направите колачиња и да ни Новогодишни да ни донесете. пратите да Важи? пробаме. Односно Опа! калап за колачиња, добро? Благодарам многу. Ете така, еве ви. Еве ги. Ете ги. Убава Овде се. вечер. Убава вечер и Истина вам, ви вас. благодариме и останете. Поздрав, чао, чао. Поздрав, госпоѓо Со нас. Весна, драго ни беше и кажавме од 15 до 17. А, не кажавме, секој работен ден од 15 до 17, Весна. Во Телма. Така Со е. лична идентификација. Добро, јас да ги соберам овие, пошто масава се наполни, бога ми. Океј, ајде да одиме со друга игра. Значи, другата игра е малку да цртаме, така ли? Не, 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 чекај, а Дедо Мраз? Кој Дедо Мраз? Па може и Дедо Мраз, па може и ченџ да направиме, нема врска. Готово. Ајде да цртаме. Ја, пошто рекоа дека двајцата добро цртале. Да видиме како тоа изгледа. Е, сега ќе ви, пак е Дедо Мраз. Еве ви го Дедо Мраз. Забележете го, двајцата треба да го цртате, односно колку можете поидентично да го нацртате на таблите кои што се пред вас. Еве јас на која камера само ќе ми кажете да го покажам, чисто да го видат. Ако, ете, така. Тој е многу убав Дедо Мраз, ние не знаеме толку убаво да го нацртаме. Значи, е, може и поубав, може и ваша перспектива. Не ви кажавме. Со затворени очи. Односно со наочари од кои што не се гледа. Затоа ви реков, убаво видете го и имате една минута време. Значи, не бараме дека треба да биде тоа copy-paste, но барем да ги има цртки некакви. Ако го гледам, copy-paste ќе биде, ама вака сега. Ајде сега вака сега, а после ќе ти дам да го гледаш додека играме другата игра, а ти да си црташ. Со ова цртате, со големото цртате, ете така. Со големото, тоа е за бришење. Ете така. Не, со другото, Ирена. Добро. Ајде, видете кај ви се табличките. Еве го Дедо Мраз. Може? Почнуваме? Може. Три, четири, сега. Ајде да видиме. Минутка време, чисто онака брзински, да видиме само како ќе се снајдете. Не, Ирена мери со прст. Две педи, три педи, лево, десно. Леле, мајко моја мила. Добро, Ѓоко барем брадава ја погоди, одлично, на добар пат си. Да видиме. А, Ирена, одлично, одлично. Навистина? Брада неограничена, да. Супер. Јас само ве бунам, така да терајте се, супер ви оди. Одлично. Да видиме. Јас мислам дека е ова една од добрите игри по дома. Ова, ама добро. Што може да игра? Веројатно ќе излезе на крај Дедо Мраз. Абе, Дедо Мраз Пикасо. Сега очите кај да му ги ставам, не знам. Ќе му ги ставам ваму горе. Надвор од табло. Е, тоа е финтата, не? И, види ја Весна со мерењево? Да, да. Не ми се верува. Па да, кај видиш она како. Чак, чак. А да пробам овде каде нацртам брада. Слободно, каде сакаш брадата. И онака како си тргнал, како си тргнал, не е битно брада, каде. Брада има, колку што ја гледам. Да, да, да. Ама добро. Има, ама нешто. Брковите. Чекај, ќе пробам брковите. Бркови, да ги погодиш. Тука си некаде, ајде, помалку лево, малку лево. Подолу, малку лево, лево. Лево, лево. Мене ми помага некој. Ти си одлична. Готова си? Па не знам. Па супер си. Е, супер. Врх на брада, одлично. Копчињата не знам кај да му ги ставам. Што да му ставиш? Копчиња на Дедо Мраз. А зошто го направи тоа? Го осакати Дедо Мраз, со копчињава на фаца. Да вадам. Вади и крени да видиме. Одлично. Добар е. А без копчињата ќе ти беше таман. Ајде се покажете на гледачите, мили. Алал да, да видиме од таму на двојката. Ето така, одлично. Телетабис. Класичен телетабис. И Елена Екибана. Ирена. Ирена, извини. Да. Зошто? Екибана? Смешко. Ама, Ирена, многу добро ти тргна. Што направи со Но, види, пошто сакаше да црташ, односно да се покажеш, можеш да бришеш со тоа другото, со четчето и слободно, додека идеме на другава игра, си отговараш и си црташ. Важи? Да. Ајде. Е, така. Ѓоко, како сакаш, ако сакаш и ти без, нели, со гледање, ајде. Да, да, да. Иначе одлично ти беше ова. Супер. Екибанава ја погоди. Ирена, екибанава ти е таманска. Ај, сега Дедо Мраз. Океј, одиме сега, Ѓоко, извлечи се од 1 до 24 од оние новогодишни прашања, поврзани со Дедо Мраз, со празници. Е, седмицата е баш празна. Е, па требаше бомбонче да имаме, некој го изеде. Еве, 20. Добро. Ајде да видиме што вика. Аха. Можеш. Кажи го, кажи го. Што мислите, дали Дедо Мраз вози санка само за Нова година? Да. Што мислиш? И што вози, ако не вози само санка? Па, мислам дека само санка вози Дедо Мраз. Само санка? Со елените. Да. Па може и кола, нека, мислам, овој нашиве скопски Дедо Мрази, Дедо Мразовци и коли возат. Возат се. Добро, а летно време што вози? Во автобус се вози. Викаш? Ако ги има, ако е во Скопје, пусти, ти си значи. А летно време има летна облека. Па со кратки ракави. Точак. Ќе смрзне, Точак, ќе се, Ајде, ќе видиме, да, со кратки ракави. Па еве, претпоставувам. И? Па, Сурфа. А, со рамбовка. Замисли го со рамбовка и излезе со вако доле. Па да. Каков убав Дедо Мраз. И вози автобус. Не, вози автобус. Доста. Се вози во автобус. Се вози, се вози, да. Добро. Ѓоко, ај уште едно извлече, додека Ирена е во уметнички занос, па после она ќе извлече. Готова сум, готова сум. Шо направи? Само еднаш ка употребувам гумата. Добро. Не, не, ако Малце нема место за негови. Што мислите, дали џуџињата зимаат одмор по празниците? Па, има ли одмор за џуџињата? Па, мислам дека си зимаат, зашо да не? Боже, колку е исто. Браво, Ирена. Чекај, Ѓоко, само да видиме Ирена да се поклони. Ле. А, бре, ја петки во средно и во основно. Браво, Ирена, браво, Ирена, браво, Ирена. Музичко, физичко и ликовно. Од другите бегаше. На другите не бев. Затоа станав пејачка. Добро. Ѓоко, значи, зимаат или хонорарно се или вработени? Јас мислам дека треба да земат. Нели? Зимаат одмор, па мора да се одморат и тие. Зимаат, бре, у Занзибар таму, на Бали. Мислиш? А? Можно. Или Дубаи. Журка си прават. Од февруари идем у Дубаи. Ирена, повели прашање. Ирена, влечи. Десетче? Шо вика? Ќе немаме време за друга игра. Дали Дедо Мраз користи GPS за да ги пронајде домовите? Да. Дали е технолошки поткован? Ја мислам да. Да, и дури има поголема технологија од нашата. Да. Илон Маск на линија. Да. Да, и знае каде шо. Сателитски поврзан со сите, со секој дом. Да. Добро, ајде уште едно брзински. Е, Дедо Мраз, да. Кој славен би бил најдобар избор за улогата на Дедо Мраз? Ајде се видиме сега. Можеш и од Македонија и од светот. Ајде. Наум Петревски? Наум Петревски, браво. Па така, нели? Да, добро. Ја мислам дека Перо Антич би бил. Перо Антич би бил прва лига. Дедо Мраз и пол. Да, бе, слаб, висок, елегантен. А слаб или славен? Па кој славен би бил идентик? Веројатно да потсетува. Добро, нема врска, па слаб, висок, само децава друго видат, Перо, ќе треба со кран да ги крева. Чекај. А од странство? Од странство? Не ги познавам тие од странство. Не ги познаваш. Добро. Ќе одиме на ова, кој сум јас или не? Немаме време. Нема да имаме време, само да видам колку е. Ајде, добре, ќе одиме на брзинка. Па до кај стигнеме? Интересни се поимите. Така е. Имаме кој сум јас, само ќе ги замолиме камераманите, ако може превјуто или да го исклучат или да го, нели, свртат. Како не би можеле нашиве гости да си ги видат поимите таму на превју. Значи, не гледајте се натаму додека они свртат. Ти си Ѓоко? Извини, ама мораме венчево со поима. Леле! Добро. Е, така. И што правиме сега со ова? И сега треба ти да погодиш кој си, или, нели, кој е. Јас знам. Ајде, чекај. Значи, нашата химна. Чекај, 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 ама не. Чекај, чекај, дај со некаква химна. Ама не ти него да го погодиш. Он треба да погоди кој е. Па да, де. Ама чека да те прашува. Ама ти сега. А он треба да ме прашува. А ми се по асоцијација. Не, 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 а ти само со да и не му одговараш. Ау, ау, тешко е тоа. Е, тешко е. Ајде, бре. И ти помогнав малце. Така е, така е. Ти прашуваш. Ти помогнав малце. Малце ти помогна нешто, ама ти не. Јонче Христовски. Не, не. Не, прво прашувај дали е пејач. Прашувај пејач. Не. Да. Не. Јас мислам дека пејач е или не? Не. Глумец? Не. Фудбалер, документар? Не. Не. Не е спортист никако? Не е спортист. Не е политичар? Што ти кажав сега пред да почнеме? Ајде да му помогнеме, пошто да, како те асоцирав? Со што те асоцирав? Химната. Химната. Ајде. Кој е во химната спомнат? Не првиот, вториот. Ајде, бе. Првиот. Па не, ал да, првиот. Првиот. Војвода? Да, бе, ајде. Пити Гули. Е, другиот. А? Првиот. Гоце. Така е. Вториот е. Добро, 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 добро. Првиот е Гоце Делчев. Ајде, сега ти мене пејачка. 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 Ами што друго? Вау. Народна? Народна пејачка и тоа. Понародна не може. Многу добра. Многу добра. Анета Мицевска. Љумаковска, како се презима? Не, Љумаковска, добро, не. Ајде, Благица Павловска. Не. Блиску си. Многу блиску, тука, тука. Стварно? Да, да. Тие се тие. Тие се тие? По трета, по Победи. Ајде, да, на трето, ако не ја... Па, да! Чао, Сузе, те чекаме во емисија. Да, те бараме и те чекаме да ни дојдеш со јавно вака да покажеме. Така е, да. Добри сме, извади, Ѓоко, можеш да извадиш. Браво, одлични сте. Ајде, Ѓоко, дај малку да се разбиеме од душа и од срце. Браво, сега баш правиме еден патриотски сплет, многу убав, така да. Баш за Гоце. Ѓоко, спремни ли сме? А да, за пеење може, може, може. Уште на караоке? Одиме со Чија си? Чија си ќе пееме? Може, може. Добро. Текст имаш пред тебе, така што режија, ајде, пуштете. А таму ако не го гледаш таму или не? Поново си ночас мила, лагала да ни си била с ним, ја то осетив. Поново су усне твоје дрхтале ко да се боје да ти не опростим. Зашто ти е то? Може малку, малку. Да. Требало, за ни си могла ти признати. Уморне, и сѐ што каже знам да није, љубов ти су ме ципеле, на полју знам да киша лије, ју су ти врели образи, укус ја и не пролази, још ти на лицу пише чија си. Још су ти усне уморне, и сѐ што каже знам да није, још су ти суме ципеле, на полју знам да киша лије, још су ти врели образи, укус ја и не пролази, још ти на лицу пише чија си. Океј, нямаме многу време, мора да кратиме, а навистина ни е жал, така што ајде до последниот предизвик, има уште некоја минута, прво рекламите, па се враќаме тука. Ето сме назад. И се се случува. Ви ги буричкам, ви ги мешам чашите. Веќе сме поставени за оној предизвик на самиот крај од денешното издание. Ајде, Ѓоко, ајде, Ирена, дали сме подготвени? Да. Ајде, па сега, ајде. Браво. Треба да фатите што повеќе чаши. Кој како знае, умее, без гледање, со само штипка. Она што е битно, дали ќе ги пипнеш со другата рака или не, не е битно. Битно е да собереш што повеќе чаши, една во друга ставај ги, Ѓоко. Ето така, значи, собираш што повеќе чаши без да гледаш, на начин кој што ти знаеш и умееш. Браво. А, добро ви оди, така да не треба многу да објаснувам. Само можам, Иренка, ако ти треба да ти објаснам, подоцна, кажи. Па ја не Кој, ама оде мој, кој ги лепел ова на чари, бе? Ја, Кате ги лепеше. Јас. Кате ги лепеше, прст пред око не се ги лепе. За тебе? Е, навик мразам да спружам алишта, еве, еден минус. Гле, штипките може да се користат. Да спружам алишта. Штипките може да се користат и за други работи. Браво. Зашо? Абе, браво, само Кате на овој. Не, браво, одлично, јас се ќутам, пошто перфектна си. Стварно? Па и сега уште една, ајде, браво. Ама што се мешаш ти у нашиве штипки? Ми ги собра чашите. Вамо, вамо, лево, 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 тука, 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 тука. А, падна нешто, што падна нешто. Готово, вади, океј, стоп. Да видиме, браво, браво, браво. Ајде, број, број. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12. Шуќа број. Зошто? Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Значи, спружи алишта дома. Браво! Значи, тоа е по навик да ги закачи. Одлично. Браво, Ѓоко. Интересно беше да ни бидете гости, верувам вие убаво и интересно си поминавте. Прекрасна емисија, навистина. Јас мислам само што Благодариме на поканата. Не беше толку страшно, Ѓоко, како што мислеше, вика, леле, што ли ќе правам сега, што ли ќе ме тера. Да, да, да. Кај ќе пиете за Нова година? Ајде малку, да. За Нова година јас сум во Швајцарија, еве да си поздравиме нашинците во Швајцарија. Блиску Цирих, сега градчето не знам точно како се викаше, али имаме кај нас на нашите Facebook, Instagram да видат кај настапуваме, така да први сме исто така во Швајцарија, пред Нова година сме тука низ Македонија. Ова сабота заминуваме Германија и така. Кој да ги пофати? Кој да ги пофати? Ти се будиш сабајле и ти викаш: „Чекај да видам ја кај сум денеска“, така? Дали сум Па да, се случува некогаш. Некогаш се случува. Добро. А фамилијата ќе доаѓа, доаѓаат фамилиите со вас или не? Тоа сакав сега да прашам. Да, во Швајцарија ќе одат сите комплет? Обавезно доаѓа. А сопругата? Се надевам дека ќе дојде. Не, види, тинејџериве више едва чекаат да отидеш. Малото ако дојде ќе биде. Мало ако дојде ќе биде како ова што зборев. Да. Да, да, да. Дал да свириш, дал да пееш, дал да го бркаш, не знам. Да, да. Ирина? Јас ќе бидам тука во наш скопски ресторан, смеам да кажам? Па кажи. Ресторан Биен, каде што настапувам секоја сабота. Таму ќе бидам за дочекот и за први. Добро. Добро. Во меѓувреме стандард. Во меѓувреме ќе Ирина, да, со нова музика авторска? Да, да. Па немам ништо ново, последно ми е Роса Фест пред две години и сега песната е многу хумористична, така забавна, Димче Меракличе. Сите ја фалат, интересна песна, певлива. Ми велат да направам спот за незе, ама Не, па планови во тој дел со авторска музика. Ако го направам, сакам да биде нешто како филмче некое, баш за Димче Бекрија Мераклија, ама треба пролет, нека бидеме малце, нека се стопли, така да. Ете, се решив един на тоа. Иначе треба да се компонира, треба да се работи на себе, на нови проекти, песни, така да. Ако не, спакувај се, како вика Ѓоко. Во Сиднеј една турнеичка, спотот ќе излезе и готово, се завршила работа. За нашите во Австралија, Америка. Спот треба да се прави, викнете. Викајте, викајте. И песна, албум, може, може. Фала ви многу. Нека се работи. Имаме време само да ви кажеме чао и се гледаме и утре на исто. Поздрав, чао, среќна нова од нас. Чао, чао. Чао, чао. Поздрав. Фала ви.